Кратко траеше бесплатниот јавен превоз во Скопје. Откако дождот малку го расчисти воздухот, градот ги стопираше интервентните мерки против аерозагадувањето. Па така, ако утрово сте заминале некаде со бесплатен автобус, за назад до дома, вечерва ќе си платите. А колков бил ефектот од два дена бесплатен превоз, не може да се каже, бидејќи надлежните велат нема начин да се пресмета дали фреквенцијата на патници била зголемена. Ако ги прашате граѓаните пак, најчесто добивате ист одговор, дека оној што има автомобил, тешко се качува во автобус. Но зошто? Јавен превоз нула. Јас сум видал и надвор од Македонија, значи некаде просек по 3-4, разлика 3 минути од автобус до автобус има. А овдека просек по 15 минути 20. Еве, сега слушав 59-ка, за сад време треба да чека еден човек. На редовните патници пак, интервентниот бесплатен превоз не им менува многу, бидејќи месечна карта извадиле уште на почетокот на месецот. Сашо е еден од нив, кој секој ден оди на работа со автобус. Отворено ни се пожали за неговото искуство. 59-ка погледнете, не мрда од 28 минути. Тука сум 15 минути, 28, 28, 28 и така сте. Дефинитивно нешто не штима. И директорот на јавното сообраќајно предпријатие признава дека ЈСП кубури со автобуси. Кристијан Чушков објаснува дека се дури не стигнат новите еколошки автобуси, мора да сообраќаат и возила стари по неколку децении, кои не задоволуваат никакви еколошки стандарди. Ние во суштина пуштаме дневно станоси на постари возила 7. Е, баш денеска имаме пуштано 4. Немаме број на возила што го исполнуваат потребите за ЈСП да функционира на дневна база. 278 пуштаме дневно автобуси. Подобро да пуштиме стари автобуси, него граѓаните да чекаат и да не бидат превезени до нивните дестинации. Редовните дефекти во автобусите пак дополнително ја комплицираат работата на ЈСП, бидејќи се санираат од тендер на тендер, а тоа често е долга процедура. Ова е еден од панорамските автобуси кои беа наменети за град Скопје. Иако помина ледва и стотина километри, денеска е расклопен, а неговите делови се искористени за да се закрпат други аномалии во останатите автобуси. Бидејќи јавното предпријатие со години нема овластен сервисер и дистрибутер на делови. За некои проблеми пак на кои не им е потребен сервис, како доцнењето на автобусите, но и шофери кои не застануваат на постојки. Директорот вели тоа се изолирани случаи, кои ги казнуваат со дисциплински мерки. Градоначалникот Петре Шилегов пак, кој денеска се пофали дека на работа оди со електричен автомобил, тврди дека ќе има целосна реорганизација на јавниот транспорт, но дури откако ќе започне изградбата на најавениот трамвај.